Да, се враќаме во студиото со нашиот следен гостин, тоа е Петар Арсовски, комуниколог, политички аналитичар. Ке разговараме за политичката состојба, за се што е актуелно. Арсовски, дали се слушаме? Јас се слушам добро. Добро утро. Добро утро. Кажете ми, вчера нацијата беше преокупирана со дуелот помеѓу председателот на СДСМ и премиер Зоран Заев и председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Нема да анализираме кој победил во дуелот, тоа нека го заклучат граѓаните. Вас би ве прашал за она што многу се коментираше на социјалните мрежи, а тоа е начинот на комуникација, начинот на кој се водеше целата дебата. Каква е вашата оценка за тоа? Повеќе прашања добивам на таа тема деновиве. Мојата проценка е дека најголемиот проблем на дуелот е што доаѓа после долго време во кое немаше дуели. И лидерите на двете најголеми македонски партии се под притисок во кусо време, во набиена агенда, во амбиент на високи политички тензии, да се соочат откако се немаат соочено подолго време и во дефакто во ситуација во која доминира темата од текаво. Тоа го направи дуелот да биде релативно конфронтирачки, антагонистички, со повеќе пароли и некои конкретни примери, без некаква конкретна понуда, без соочување на некакви аргументи. Се наметна атмосфера во која лидерите играа и за локалните избори, и за својата публика, и за неопределените гласачи, и повеќе се претвори во политички пароли одошто во некаква суштинска размена. Дури во третиот дел на интервјуто видовме некаква суштинска размена на бројки, на проекции за економија, на ситуација и така натаму, и така натаму. Главниот заклучок е дека треба да има повеќе дуели за овие популистички теми кои доминираа во овој период да се исцрпат и да можат лидерите да се фокусираат на некаква реална визија или понуда. Ова што го велите дека помина повеќе во политички препокувања, тоа е, мисли, туку повеќе на такви политички флосколи. Дали ние, нас ни е потребна култура на диалог, која би требало можеби да ја пресликаме од западните земји или да видиме како во Америка се водат дебатите, за да можат гласачите пред се да чујат нешто по-суштински, нешто што може навистина да им го смени мислењето. Вака ми се чини дека секој се останува вкопан во своите ролови и тоа е тоа. Видете, не е многу, да не бидеме ние сега нереално критични, не е многу повисоко нивото на дебатите ни во Соединетите Американски држави, особено партиските дебати, но самите дебати се подобро структурирани. Повеќе се внимава на тоа кој зборува во кое време, водителот на дебатите повеќе внимава на тоа да не им упаѓаат еден во друг во збор. Едноставно се поструктурирани дебатите и се пренесуваат и пред жива публика, и пред телевизиските екрани, што ги прави лидерите малку поконтролирани во своето обраќање. Во основа мислам дека треба да имаме почесто дуели. Сега не знам колку е тоа возможно за време на локалните избори, но треба да се исцрпат овие популистички пароли, овие први теми, ова условно речено што реагираат лидерите на прва, и потоа дури да можеме да влеземе во некаква поаргументирана дебата. Кога тоа би се случувало, мислам дека и тие би биле малку по условно речено поопуштени, под помалку притисок, да дека играат за публика. Како би направиле една проценка на еволуцијата на политичките дуели кај нас, доколку се вратиме на оние легендарните од 90-тите помеѓу Бранко Црвенковски, Љупчо Георгиевски и подоцнежните сите соочувања до ова? Имаме ли напредок или отприлика во основа на комуникологскиот аспект, ве прашувам, се вртиме во круг? Дуелите имаат неколку значајни карактеристики. Прво, дуелите се борба на впечатоци, а не на аргументи. Истражувањата покажуваат дека поголем дел од публиката помни како се однесувале оние кои биле на дуелите, кој бил поопуштен, кој бил понасмеан, кој бил подготвен да зборува и така натаму, одошто ги памтат конкретните аргументи кои се изнесени на дебатата. Значи, тоа е првата карактеристика. А втората карактеристика е дека по дефиниција поголем ризик има оној кој е на власт. Од појавување на дуели, бидејќи тој има повеќе што да загуби од рейтинг, опозицијата нема што да загуби на дуели. И тоа е една од главните причини зошто, например, Груевски во последните неколку години не се појавуваше на дуели воопшто. Имајте ги овие две работи предвид, нерешениот резултат секогаш и одговара на власт, на оне кој е во моментот
на власт. А најдобриот, најдобриот показател за еволуцијата е дека вие и во 90-тите години, конкретно мислам дека е 97 или 98 овој дуел кој го спомнуваш помеѓу Бранко Црвенковски и Љупчо Георгиевски, до сега генерално во дуелите се уште доминира негативната риторика. Риториката на напад на однесувањето на противникот, а не на промоција на собствените политики. И мислам дека е тоа нормално за оваа фаза во која се наоѓа државата. Имаме висока политичка тензија, се уште имаме два спротивставени политички блока кои се гледаат низ оптика на нишана, не само како политички опоненти. Она вчера што радуваше беше што си подадува рака на крајот за фери демократски избори, тоа е некаква позитивна, некаков позитивен сигнал. Мислам дека ќе помине време додека дуелите не ги сватиме како една посериозна форма на јавно обраќање. Да. Добро, ајде малку да видиме во однос на самите случувања. Ми се чини дека власта се уште е под силен притисок за барањата на оставка за Венко Филипче. Вчера премиерот Заев на новинарските прашања во еден момент каже и дека веќе се банализира тоа повторување на цело време на тоа прашање, бидејќи тој има став, кога ќе заврши истрагата, ќе се произнесе. Но ми се чини дека притисокот останува прилично висок, не само од опозицијата, туку и од критичката јавност. Што мислите вие во поглед на неговата политичка стратегија? Венко Филипче стана високо позициониран во СДСМ, стана подпредседател на партијата во меѓувреме, стана еден фронтмен на власта за време на пандемијата и одеднаш се случи ова. Ми се чини дека премиерот се наоѓа пред тежок политички избор. Што мислите за него дека е подобро да направи? Дали да остане до крај да го брани Филипче или дека ќе мора да пресече на некој начин? Ставот на премиерот во моментот го става во позиција да мора да ги почека веќе наодите од истрагата. Тој својот политички став го кажа дека ќе ги почека наодите од истрагата, па потоа ќе одлучува дали ќе ја прифаќа или нема да ја прифаќа оставката. И тоа во овој момент е нулто сценарио. Тоа ниту му носи политички ќар, ниту му носи политички зијан, под услов луѓето да веруваат дека тој ќе постапи по наодите на истрагата. Е, сега тоа го става него во еден известен вид на гамбит. Доколку резултатите од истрагата покажат дека се работело за несреќен случај, тогаш ќе му биде полесно и оваа позиција ќе му се покаже како добитна, да евентуално ја одбие оставката на Венко Филипче, но ако истрагата покаже дека имало некаков недостаток на менеджмент или некаква вина во системот и во Министерството за здравство, ќе го натера да мора да ја привати. Така што тој во моментот игра гамбит со резултатите од истрагата. Во моментот тоа не му носи ниту плюс, ниту минус, притисокот ќе се намалува затоа што ќе се намалува темата кај нас воопшто и во медиумите во поново време, секоја тема трае кусо, но нема да, но критичката јавност нема да го заборави тој притисок и тој ќе мора во релативно брзо време да искаже конечен став. Во моментот тој само ја има одложено одлуката и ја има, условно речено, условено со резултатите од првичните наоѓа. Од друга страна, опозицијата постапи прилично невообичаено, би кажал, во однос на барањата за оставка во собранието. Наместо да се оди на инструментот интерпелација на Филипче, тие се решија на еден прилично чуден потек, побараа разрешување од собранието, иако и самите знаат дека тоа многу тешко е неверојатно да биде прифатено од спикерот Талат Џафери и дека ќе се случи ова што се случи на крајот. Зошто постапија така? Зошто мислите дека не одеа со интерпелација, туку одеа со предлог за кој знаја дека мора да биде одбиен? Во основа мислам дека опозицијата се обиде од ова да направи политички театар и се обиде да направи политичко шоу од можноста Венко Филипче да направи оставка. Намериса можност за добиток на некакви политички поени и мислам дека целата политичка стратегија се фокусира околу тоа. И не е дека тоа не вроди со плод, тоа создаде дополнителен притисок кон Заев, дали или нема да ја прифати оставката на Филипче. Меѓутоа, имајте предвид дека тоа доаѓа и на плодна почва. Несреќата во Тетово доаѓа после една ситуација на длабоки кризи и, условно речено, психолошки лузни од ковид, од затвореността, од незадоволството, од брзината со која напредува државата и така натаму, и создаде амбиент еден на хистерија во која целата јавност де факто вели прво оставка, па потоа ќе видиме дали е виновен.
Во таква ситуација, опозицијата нормално, предаторски, забележува можност и таа ја користи онака како што знае. Знаејќи дека Заев рече дека ќе одложи својата одлука, тие побрза таа одлука да му ја направат потешка или политички поскапа. Да. Она што е интересен феномен за овие локални избори е што и власта и опозицијата создадоа предизборни коалиции кои се базираат на меѓуетничка соработка, тоа ако СДСМ прво го направи на предходните изборни циклуси, сега го прифати и ВМРО-ДПМН. И од оно што можеме да го видиме е дека тие сега две коалиции се прилично хомогени во своето делување и дека се напаѓаат исто така хомогено една со друга и една со друга и се бранат. Значи, интересен феномен, ми се чини дека прв пат ке имаме вакви локални избори. Што ќе донесе тоа? Позитивно е. Позитивна е еволуцијата на два големи блока. Од неколку причини. Прво се крши табуто дека коалиции со албански партии некако му наштетуваат на македонскиот електорат. Еве и ВМРО-ДПМН не виде. Виде дека светот не заврши дента после тоа. Второ, за граѓаните е подобро, бидејќи граѓаните знаат со кого некој би коалицирал однапред и знаат која понуда ќе се прифати и во кој политички контекст ќе се спроведува програмата на владите. Сега прашање е колку програмите на предизборните коалиции се компатибилни, но во секој случај, што повеќе информации имаат граѓаните за тоа што ќе се случува во политичкиот контекст после изборите, па вклучително предизборните коалиции, тоа подобро за нив, бидејќи носат поинформиран избор за тоа за кого ќе гласаат. И трето, може Македонија едноставно премал политички пазар за да поддржи премногу мали коалиции или премногу мали партии. Окрупнувањето во овие два блока може би носи некаква ефикасност во изборот или во одлучувањето, но не е иста ситуацијата помеѓу СДСМ и ДУИ и ВМРО-ДПМН и Алијанса и Алтернатива. Сепак, политичката доктрина на СДСМ и ДУИ е покомпатибилна, па со тоа носи и помала политичка цена во предизборната коалиција. А политичката доктрина, бидејќи етноцентрична, и кај ВМРО-ДПМН, и кај Алијанса и Алтернатива, носи поголема политичка цена во предизборната коалиција. Ќе видиме како тоа ќе функционира. Локалните избори се избори на кои локалните коалиции се поважни. Ќе видиме дали тоа ќе се пренеси на наредните парламентарни избори, што би било поинтересна еволуција на македонската политичка сцена. Да, но ми се чини дека овој потек на ВМРО-ДПМН и на Алијанса на некој начин е изнуден, бидејќи ми се чини дека двете партии разбраа дека нема друг начин да се представат на локалните избори, дека ќе мораат да настапат заедно, бидејќи би биле прилично збришани од коалицијата СДСМ-ДУИ. Па, знаеш како, и бракот од нужда е сепак брак. И тие се споени и сега ќе мора да ги испеглат своите разлики. Точно е дека сега се под политички притисок да се спојат заради математиката на локални избори, но тоа не значи дека таа коалиција нема да најдат начин да профункционира и за следните парламентарни. Треба да видиме. Бидејќи на крајот, тие ќе треба и да работат на локално ниво заедно. Тоа ќе ја предлабочи со работката и може да донесе некаква коалиција. Инаку не е спорно дека тие во моментот тоа го прават од политички опортунитет. Да. Во однос на анкетите кои се појавуваат сега пред изборите, повторно имаме интересна феноменологија каде имаме различни резултати од различни агенции, од различни куки. Последната анкета која е објавена покажува водство на СДСМ, пред тоа имаше друга анкета која покажа водство на ВМРО-ДПМН. Дали овие анкети зависнат од, бидејќи вие и самиот се занимавате со тоа, знам, дали тие зависат од некаква ситуација на терен, дали од расположението на гласачите, дали од некои други фактори, на пример, каде се прави, во кои групи, нели во кои таргет групи, или зависат од куќата која ги прави. Во последно време бидејќи се појави анкети кои повеќе се објавуваат за да влијаат на гласачкото тело од што да го дознаат расположението на гласачкото тело. Се појави една предрасуда кај публиката, кај граѓаните, гласачите, како сакате, дека анкетите во основа не се точни. Тоа не е точно. Анкетите се точни под услов да се направат по точна методологија и по добра методологија.
И тука би се навратил дека најмногу зависи од начинот на кој анкетната куќа ја спроведува методологијата. И мислам дека со тек на време ќе се етаблираат анкетни куќи кои имаат дорва кај гласачите и кај јавноста во работењето и објавувањето на анкети и оние кои тие ги злоупотребуваат. Мислам дека тоа ќе се искристализира и тоа е најголемото влијание на веродостојноста и кредибилитетот на анкетите. Добра анкетна куќа внимава на целните групи, на методологијата, на начинот на објавување, а оние кои помалку внимаваат, понекогаш и ги злоупотребуваат анкетите. Ми се чини дека во однос на агенциите кои ги прават анкетите, имавме во минатото и агенции кои покажаа прилично големи промашувања во однос на резултатите. Ајде, тоа беше прилично изразено за време на референдумот, но тоа беше објаснето потоа со други фактори зошто е тоа така, поради бойкотот, нели, кој не беше присметен и така натаму. Но кога зборуваме за изборите, имаме често големи отстапки потоа од она што е крајен резултат, но тие агенции понатаму продолжуваат да работат. Вие велите дека ќе се искристализира ситуацијата. Кога? Кога ќе добиеме куки кои ќе покажуваат кредибилни резултати и ќе се останат на тоа и потоа тие ќе ги прават истражувањата? Ние веќе имаме куки кои се кредибилни. Има куки, например, последната анкета на Брима Галуп е под водство на конгломератот 30 анкетарски куќи мрежи во рамки на европскиот проект Евробарометар, и тој се прави два пати годишно. И тие се едни од оние на кои ја почитуваат методологијата. С други анкети, други куќи не сум погледнал, меѓутоа мислам дека како во брзо време, наредните година, две, три, ќе се види кои анкетни куќи внимаваат на методологијата, а кои не. Злоупотреба на анкетите постои секаде во светот. Меѓутоа, анкетите кои се објавуваат од нереномирани куќи немаат влијание во јавноста. Така што мислам дека и нарачателите на тие анкети со тек на време ќе сватат дека си прават самите на себе си мечки на услуга. Да, добро, да видиме за уште еден феномен на овие локални избори, а тоа е огромниот број на независни кандидати или на кандидати поддржани од помали партии или од помали коалиции кои досега не настапувале самостојно на изборите. Зошто толку за овие локални избори имаме ваков феномен? Имаме, да речеме, објаснувања од едни кои велат дека тоа е резултат на демократските процеси, дека тоа е добро. Други велат дека може би не е баш така, дека повторно се работи на влијание на големите партии. Што мислите вие? Причината зошто на локални избори се појавуваат повеќе независни помали партии е затоа што на локални избори за избор на градоначалник се потребни помалку гласови. И прагот за влез во, условно речено, владеачката структура е многу понизок. Па има логика за помалите партии со локални агенди и локална инфраструктура да се појават на изборите во надеж дека ќе освојат неколку советника. Например, за пратеник се потребни најмалку 6000 гласа, сконцентрирани во една изборна единица, а постојат места за кои се доволни 200, 300, 400 гласа за советник. Така што тоа го прави прагот за влез во структурите понизок. Тоа е првата причина зошто на локалните избори полесно се одлучуваат помалите партии да истрчаат напред, бидејќи помалку гласови се потребни за влезат во структурите. Втората причина е релативната стагнација на понудата со известни исклучоци во последните 20 на години во два големи блока, особено кај македонскиот електорат, што прави притисок да се појави да се појават нови независни понуди. Тие две причини во тие две варијабли во комбинација се причина зошто на локалните избори толку се појавија многу независни листи. Да, има и уште едно објаснување или обвинување дека овие изборите на тие независни кандидати или на помалите партии не се секогаш самостојни, дека нив ги користат поголемите партии, поголемите коалиции за одземање на гласови од противникот. Значи, кажано онака пластично, да речеме, СДСМ вади кандидати кои се
подесничарски, понационалистички настроени за да одземат гласови од ВМРО ДПМН и ВМРО ДПМН го прави спротивното. Верувате ли и во тие обвинувања? Може би некаде има и такви феномени. Ние сме биле сведоци на партии кои дури и кандидираа кандидати со слично име и презиме на политички партии за да одземат гласови од таборот на политичките партии. Не велам дека тоа е исклучено, меѓутоа значаен дел од независните листи сепак се автентична политичка понуда, особено во урбаните средини, центар, Скопје и така натаму. Ќе направат ли некаква мешаница тие независни листи? Мислите ли дека ќе ја пореметат математиката на големите? Тешко ќе биде за нив да сериозно ја пореметат математиката. Тие можеби ќе освојат советници на првиот круг на локалните избори, каде изборот за гласање е пропорционален модел. Меѓутоа, потоа, кога ќе се избере градоначалник од една од двете поголеми партии, каде помалите независни листи имат помалку шанси, тогаш и советниците кои биле избрани во советите ќе клонат кон создавање мнозинство на градоначалникот кој е веќе избран. Така што локалните избори се лакмус за тоа колку имаат подршка тие партии, сепак во текот на работењето во наредните години тие треба да создадат своја автентична понуда и партиска инфраструктура, ако сакаат да преживеат. Ако не, тогаш нивните советници ќе се претопат во мнозинството во секоја општина. Да, Арзовски локалните избори се редовни, тие се, ми се чини, веќе и секоја година ние гласаме веќе на некакви избори. Не е нешто невообичаено, но пописот е не секојдневна операција за земјава. После 20 години спроведуваме попис. За сега се чини дека се спроведува успешно и дека успешно ќе се заврши операцијата, што би било... Жално е да се каже, но неведен успех за оваа земја да одржи кредибилен попис. Кажете ми, овие резултати од пописот ќе влијаат ли некако и на локалните избори потоа? Бидејќи имаме власта и опозицијата го поддржуваат пописот и вчера колку што можевме да видиме и од дуелот, опозицијата за сега не го менува ставот дека тие ќе ја поддржат операцијата, но има други партии, други движења кои го оспоруваат, ќе има ли некакво влијание на локалните избори кога ќе се објават конечните резултати? Не верувам, бидејќи пописот е статистичка операција, мислам дека резултатите на пописот ќе дојдат после локалните избори, затоа што мислам дека Државниот завод за статистика во обид да не влијае на гласањето, конечните резултати ќе ги објави после изборите. Тоа што е интересно е што после целата драма од десетина години одложување попис, еве го пописот помина без некакви посериозни проблеми во една релативно нормална атмосфера, поддржан од сите политички партии, што го поставува прашањето зошто подјаволите толку долго го одложувавме, бидејќи ниту ги покачи бројките за ковид, ниту влијаеше на некаква посериозна политичка ситуација. Оние партии кои не го поддржуваат, односно повикуваат на бојкот, ќе бидат зијан самите партии, бидејќи ужива огромна поддршка кај граѓаните. Пописот и тоа треба да не ослободи од тоа дека можеме една нормална операција да спроведеме нормално, што не е некаков спектакуларен успех, но покажува дека имаме капацитет да завршиме една статистичка операција барем како што треба. Добро, Арзовски, ви благодарам на разговорот. Еве, да завршиме со некаква позитивна порака за граѓаните. Благодарам. Така. Ајде на вас.